Gradonačelniče, da li imate portparoli, da li se njegovite kontakti javni? Portparol, kako posebno označeno lice za ta работа, nemame u opština Струмица. Сметавме и до сега така беше и сега сметавме дека може би нема потреба од посебно делегирано лице за таа работа. Мислам дека сите наши вработени, вклучително и јас, мислам дека сме достапни, ги коментираме нашите одлуки, даваме изјави, така да за сега посебно означено лице за таа работа немаме. Дали се јавувате на телефон кога ве бараат новинарите и представници на граѓанското општество? Да, се јавувам. Мојот телефон е повеќе од десетина години ист. Немам друг телефон, тоа го знаат повеќе граѓани, го знаат и поранешни мои пациенти кога работев како лекар и се уште се јавуваат на тој број. Бројот не е променет, истиот е, значи достапен е. Така да мислам дека се јавувам, сигурно дека предпоставувате дека такви јавувања има навистина голем број. Јас се трудам максимално да одговорам на сите повици и мислам дека тоа го правам, иако и некогаш може би во исклучителни некои моменти навистина и не е возможно физички да се одговори заради присуство на некои форуми, седници, разговори, се обидувам потоа со порака или доколку има порака да одговорам и да одговорам на сите барања на граѓаните. Дали ги објавувате сите одлуки на градоначалникот и Обштинскиот совет? Да, секако. Ги објавуваме во службеното гласило на Обштина Струмица, ги објавуваме на веб страницата на Обштина Струмица, секогаш се достапни за секој граѓанин да ги погледне, да ги коментира, да има согледување во тоа што работи Обштината. Мислам да. Градоначалниче, дали сте објавили административната структура на Обштината, односно секторите и раководителите на сектори, листата на вработени во Обштината и нивните контакти? Да, објавени се раководителите на секторите, раководителите на одделенијата, на веб страницата на Обштина Струмица. Таа е со име и презиме на раководителите, со контакт адреса, со контакт телефон, тоа е објавено, да. Дали сте го објавили Обштинскиот буџет? Да, секако. Исто така е објавено и во службеното гласило, на веб страницата е објавено. Вие знаете дека и донесувањето на Обштинскиот буџет се носи на јавни седници на Обштинскиот совет. Сите граѓани можат да ги погледат случувањето околу донесувањето на Обштинскиот буџет и може би да ги спомнам и форумите на заедниците кои што партиципативно учествуваат во креирањето на буџетот, така да мислам да тие моменти се прилично јавни, според мене, и транспарентни во нашата општина. Градоначалниче, дали сте ги објавиле проектите и трошоците за истите? Да, објавени се и проектите преку програмите за работа, објавени се исто така на веб страницата, објавени се и при донесувањето на буџетот. Преку кварталните извештаи ги следиме на јавни седници, исто така движењето на реализацијата на буџетите, реализациите на трошоците, исполнувањето на процентот од програмите на буџетот. Значи, одговорот е да. Дали ги објавувате трошоците на Обштината, од типот што купувате, што јадете, колку трошите за гориво и колку трошите за телефон? Да, и тоа е објавено преку завршните сметки, преку кварталните извештаи, јавно се гледа колку од трошоците се за овие намени кои вие ги спомнавте пред малку. Знаете дека имаме и законска обврска да ги објавуваме нашите трошоци од таков карактер на сајтот на Бирото за јавни набавки, така да и тие се секогаш пристапни, може секој да ги види, може да има увид во висината на трошоците и карактерот на трошоците. Дали ги објавувате записниците од седниците на Советот? Записниците конкретно не ги објавуваме, но во предходното ваше прашање може би делумно одговорив на ова ваше прашање и ова, значи, знаете и вие сте сведок дека нашите седници се јавни, дека директно се пренесуваат, дека граѓаните и сите заинтересирани можат директно да имаат увид во записниците и одлуките во заклучоците од нашите седници.
но би можели да размислим и записниците да ги прикачиме на нашата веб страница, въобще не е проблем и така се тие явни и достъпни за увид. Дали имате објавено име на одговорно лице и листа на документи кои се информации од јавен карактер за Обштината? Да, имаме. Сега е ново лице, тоа е госпогијата Катерина Андонова. Достапни се секогаш документите. Сите информации од јавен карактер на Обштина Струмица се достапни и секој може да побара увид во тие информации. Градоначалниче, дали се објавува годишната програма и планот за работа и последично на тоа, дали се објавува годишен извештај за работењето и трошењето на Обштината? Да, секако, сите тие информации се достапни на веб страницата на Обштина Струмица. Како оди реализацијата на дадените ветувања во предизборниот период? Па, оди со, јас би рекол така, задоволителен на динамика. Мислам, знаете дека, морам да кажам дека овој период, зимен период, почеток на годината е период кога се подготвуваат тендерските документации, се подготвуваат проектни документации, така да овој период е и секогаш малку по-пасивен, можем да кажам. Меѓутоа, сепак, доста или еден дел од нашите предизборни ветувања се во тек и се движат, некои се и реализирани. Знаете, тука беше проектот за кучињата бездомници. Еве, можем да кажам дека тој проект е донесен до фаза на одобрување за градење, значи очекуваме во наредните месеци да почне и да се операционализира таа идеја. Знаете дека спроведовме чистење, санација на каналите, тоа беше исто јавно објавено на нашата веб страница, која најде така на еден добар прием од граѓаните и од населените места во Обштина Струмица и од самата Обштина Струмица. Знаете дека имаше бетонирање на улици во Турското мало, улицата Братство, со подпорен зид меѓу двата крака во улицата Братство. Знаете дека правевме подпорен зид на Првомајска улица, каде што повеќе години беше планирано во буџетот и од порано таа активност, еве ја завршивме. Знаете дека покренавме иницијатива и веќе донесовме одлука на Советот за одредени комунални олеснувања за така наречените зелени кровови кои што ги најавувавме, направивме клима за да можат тие да почнат на некој начин да постојат во нашата општина. Во тек е последната фаза на припремање на станица за полнење на електрични возила, која исто така беше во предизборната кампања со цел за еколошки и енергетски аспекти од нашиот буџет. Подршката на спортските клубови оди по една динамика која договоривме, ветивме дека ќе даваме подршка на спортските клубови и тоа го правиме, се договоривме тоа да биде на еден начин како што одговара, да биде, така да речем, поправичен, да биде со одредена динамика која што им одговара на клубовите, да биде рамномерен во однос на исплаќањето на ратите. И така, мислам дека, еве, од социјалниот сфера, знаете, ветивме финансиска подршка за новороденчињата, тоа веќе е во тек и веќе се остварува. Се припремаат доста проектни документации за повеќе проекти кои што ги ветивме во предизборната кампања и тоа во еден многу близок период луѓето ќе можат и ефектите да ги видат. Ова е сега фаза во која се уште нема доволно видливост во завршни фази на проекти, меѓутоа тоа така оди, така е, такви се правилата, такви се законите, мора да биде се подготвено, да има финансиски конструкции и ќе бидат. Еве, знаете дека има приклучување во на канализационниот систем во населеното место Добрејци. При крај се постапките за распишување на
јавните набавки за изведувачи во на канализациони системи во населеното место Просеникови и Дабиле, тоа ќе биде исто една голема придобивка за овие населени места. Ветување имаше и во областа на подобрување на осветлувањето, на енергетската ефикасност на осветлувањето. Целта беше да добиеме што подобро осветлен град, а воедно да генерираме некои заштеди, и тоа го правиме со нови современи светилки низ градот. Јас мислам дека граѓаните ги гледат тие делови од нашиот град каде што тоа е направено. Подобрување не само во градска средина, во повеќе населени места има интервенции во подобрување на осветлувањето. Еве, последно е во тек во населеното место Куклиш, интервенции во населеното место Свидовица, во Добрејци веќе поголема интервенција, враќање на арматурите кои порано нели беа на некој начин отстранети таму, тоа е прилично добро направено. И со завршувањето на приклучувањето, еве да се надоврзам на канализационните системи, ќе следи и она што го ветивме во нашиот буџет, асфалтирање на главната улица со одводнување на центарот на селото, и тоа е исто така прилично известно во еден нареден период од кој ќе завршат овие интервенции на канализационниот систем. Така, мислам дека тие се некои активности кои што се повидливи и кои што можат во овој период да се видат. Градоначалниче, укажете на неколку релевантни ветувања кои општината ги има разрешено, односно ги има исполнето. Па еве, јас некои и ги набраја во предходното ваше прашање, да не ги повторам. Значи, има доста од тие кои се веќе исполнети или се во фаза на исполнување. Мислам дека овој нареден период ќе бидат уште поубедливи таквите согледувања, и граѓаните ќе видат дека се движиме по тој програм кој што го ветивме. Знаете дека предизборни ветувања имаше кои беа планирани за оваа година, некои се со рок за наредната година, некои се прилично обсежни, да не кажем амбициозни и комплексни проекти. Меѓутоа, јас стојам со моите ветувања дека она што сме го ветиле, мислам дека ќе се надевам и ќе дадеме се од себе да биде 100% исполнето. Градоначалниче, јас ви благодарам за ова интервју. Благодарам и вам.